Универзитетот Гоце Делчев преку својот фонд за наука и оваа академска година поддржува вкупно 64 научни проекти, кои ќе ги реализираат универзитетските професори, а од оваа година финансиски се поддржуваат и студентските научни истражувања, објави на денешната пресконференција ректорот Блажо Боев. Значи, имаме преку 20 проекти кои се наменети за студентите, каде што студентите заедно со професорите прават истражувачки тимови и работат на одредени истражувачки теми. Значи, оваа година е таа новина, каде што 20 проекти се наменети и се почнуваат да се реализираат од страна на студентите кои се составен дел на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Боев истакна дека застапени се проекти на студентите и професорите од сите факултети на универзитетот, а темите се од областа на медицинските, природно-техничките, информатиката, хуманистичките науки, како и од областа на уметноста. Еден истражувачки проект е со финансиска рамка од 3500 евра. Боев забележува дека преку научниот фонд на Штипскиот универзитет Гоце Делчев досега се финансирани вкупно 150 научно-истражувачки проекти. Овај фонд за наука кој постои на УГД е она нешто со кое ние сакаме да се пофалиме, сакаме да го поддржиме и се гордееме за тоа што мислиме дека е важен сегмент во развојот на високото образование, бидејќи не може да замислите образование во кое нема истражување. Студентите кои годинава се поддржани во делот на истражувањата или иновациите кои можат да ги направат се во насока и самите да направат своји компании и да изградат сопствена кариера.